По централното председателство на ДУИ во партиското седиште во Мала Речица, откаде порачаа дека не е исклучена можноста за протести на есен во рамки на демократските механизми кои им стојат на располагање. Денеска, од партискиот штаб со соопштение во кое се повикува, веднаш да започне меѓународно мониториран ветинг за секој политичар во последните 30 години. Стравото од целосен витинг не се покрива со небулозни сообштенија. Јасно е дека секое доцнење во овој процес само ќе ги засили сомнежите на граѓаните за вистинската посветеност кон борбата против корупцијата. Бараме веднаш да започне меѓународно мониториран ветинг за секој политичар во последните 30 години. Според нив, овој процес треба да биде транспарентен и независен со вклучување на меѓународен надзор за да се обезбеди правда и доверливост. Идентично како во денешното партиско соопштение, истиот став, вчера од Мала Речица го испорача и партискиот портпарол Арбер Адеми. Но исто така ветинг и за судии, јавни обвинители, и за процесот на приватизација и за бизнисот во последниве 32 години. Мала дестабилизација за која зборува и премиерот Мицковски, дали тоа значи дека е резултат за тоа што ДУИ е во опозиција? За каква дестабилизација? Бидејќи малку застрашувачки звучи кај јавноста, особено која ќе се слушне дека ДУИ подготвувала дестабилизација. Што подготвувала? Не, тоа што ние подготвуваме, ние го споделуваме со сите вас. Тоа е политичка платформа за санкционирање, за почитување на волјата на граѓаните. Значи нема да се оние протести со конфликт помеѓу граѓаните. Протестите се демократски начин на изразување на политичката волја и не треба некој на тоа да гледа како нешто лошо се подготвува, но за такви чекори се уште не сме се определиле како политичка партија. Од владеачката ВМРО да помене, че и партиски лидер го лиферуваше во јавноста на водниот план за дестабилизација од страна на ДУИ. Реагираат дека партијата на Ахмети не може да се помири со тоа што не се повеќе власт и тоа што нивните блиски повеќе не може да вратат милионски бизнис на грбот на државата. Додека народот врзуваше крај со крај, синот на Муса Џафери трговаше со струја, а МЕПСО на него и на неколку други фирми им отпиша долг од 14 милиони евра, додека народот се иселуваше, внуците на Ахмети ја преземаа соравија, влегуваа во бизнисот со струја и во рудници, велат од ВМРО-ДПМНЕ.